Почитувани скопјанки, драги скопјани, почитувани претставници на медиумите, градоначалник, потпретседател на Собранието, членови на Советот на град Скопје, имам особена чест и големо задоволство да објавам крај на завршувањето на градежните работи на новиот булевар на градот Скопје Никола Карев и воедно, всушност, и официјално, иако веќе во неколку дена во употреба, да овој булевар да означиме негова официјална употреба. Градот Скопје за помалку од 7 месеци во изминатиов период, некаде пред Нова година започнавме, на овој потек реши нешто што повеќе децении стоеше како проблем на граѓаните на Скопје, како фаза која што и тоа како беше неопходна, и овдека успеавме за 7 месеци да изградиме нови 980, значи околу 1 километар нов булевар, кој што се состои од четири коловозни ленти, две комбинирани велосипедски и пешачки патеки, имајќи во предвид фреквентноста на пешачкиот и велосипедскиот сообраќај, затоа и го донесовме таквото решение. Станува збор, како што реков, за 980 метри, од кои што изработивме и 690 метри потпорен зид, целосно го заштитивме автопатот, го заштитивме ридот што е кај касарната, со целосна подземна една инсталација која што ќе овозможи долготрајно и безбедно користење на овој наш скопски булевар. Инвестицијата на градот изнесува околу 160 милиони денари. Вие знаете дека во текот на ланската година започнавме со така наречената пластичарска, односно истиот овој булевар Никола Карев, во потек од 1400 метри, ова е всушност континуитет, втора фаза. Во вторник и официјално започнуваме со градба на големата петља кај Момин Поток, така што градот, согласно најавата, од понеделник всушност започнува со реконструкција на многу градски сообраќајници и затоа ги замолувам граѓаните на Скопје да бидат трпеливи, да ги почитуваат сообраќајните режими. Ќе бидеме брзи, ќе бидеме квалитетни како и секогаш досега, тоа е всушност еден нов стандард кој што го внесовме во градот Скопје, меѓутоа најбитно од се е ја обновуваме инфраструктурата која што повеќе децении или воопшто не била пипната или воопшто не била предвидена во агендата на град Скопје. Овдека влеговме и со новото смарт осветлување кое што полека го внесуваме во фази во нашиот град и јас сум горд и среќен и благодарен воедно до граѓаните на Скопје за трпеливоста, а меѓутоа, ете, нека ни е со среќа овој наш нов булевар во градот Скопје. Благодарам.